Штип и источниот регион се надвор од ризичната зона за пожари, според проценката и објавената мапа на Центарот за управување со кризи. Од мапата јасно се гледа дека Кумановскиот, Скопскиот и Дојранскиот регион се ризичните точки каде е можно избувнување на пожари од широки размери. Горливите точки автоматски се детектирани преку сателитски сензори и укажуваат на потенцијални активни пожари или извори на топлина на територијата на државата. Објаснуваат од Центарот за управување со кризи. ЦУК објави уште една мапа со детални појаснувања каде се можни пожарите. Со црвена боја на мапата се означени местата со висока сувост на вегетацијата во повисоките планински предели, што укажува на висока ранливост на вегетацијата и потенцијал за појава на пожари. Жолтата боја ја означува средната сувост на вегетацијата, а ниската сувост е означена со зелена боја во пониските предели, каде што ризикот од пожари е далеку помал.